контекст на одбележување на 22 април, денот на планетата Земја, училиштето Јордан Хаџи Константинов Џинот се вклучува во одбележување на светскиот ден на планетата Земја, кој што од 1970 година важи и е прифатен за светски ден на планетата Земја. Ние символично е традиционално секоја година како училиште Џинот го одбележуваме како роден ден на планетата Земја со роденденска торта, со многобројни активности, музички, игровни, драмски и сето тоа е се во прилог на градење на екокодекс, екокултура кај учениците, континуирано подигнување градење на еколошката свесност, а континуирано иницирање на еколошки активности, дејствувања, значи да не останеме само на ниво на подигање на свесноста, туку да се да дејствуваме, да ги актуализираме се повеќе тие идеи во стварност, да ги преточиме во реалност. А учениците сакаат да се презентираат на секој начин, начин на рециклирање, на хартија, на пластика, на креативни идеи, се во склоп на екологијата. Имаме роденденска торта, која што на крај ќе биде послужена. И тоа е тоа еден убав настан, кој што традиционално го реализираме како училиште секоја година. Оваа година посебно ни е драго и чест, што како едно од најстарите училишта имаме јубилејно прославување на 50 години од постоење на училиштето.